Беше еден човек од Раматаим, Софимец, од Ефремовата гора, по име Елкан, син Јероамов, син Еливов, син Товин, син Суфов, Ефратец. Имаше две жени, името на едната ѝ беше Ана, а на другата името ѝ беше Фенина. Фенина имаше деца, а Ана немаше. Тој човек си скачуваше секоја година од својот град за да му принесе жртва на Господа на силите во Сило. Таму беа двајцата Илиеви синови, Офни и Финес, како господови свештеници. Еден ден Елкан принесе жртва. Тој обично им даваше на својата жена Фенина и на сите нејзини синови и ќерки жртвени делови. А на Ана и даваше повеќе еден дел, зашто повеќе ја љубеше Ана, ама Господ ја беше затворил утробата, покрај тоа нејзината соперница ја натажуваше, за да ја понижи, зашто Господ ја беше затворил утробата. Така беше секоја година кога би поаѓале во Господовиот дом. Фенина ја дразнеше, затоа Ана плачеше и не сакаше да јаде. Тогаш и рече Елкан, незиниот маж: зошто плачеш, Ана, и зошто не јадеш? Зошто ти е тажно срцето? Не сум ли јас повреден од 10 синови? Ама Ана стана, откако јадеја и пиеја во Сило, и стапи пред Господа, а свештеникот Илија седеше на столица на прагот на Господовиот храм. И јадосана во душата Ана му се помоли на Господа, плачејки горко, и се заветува вака: Господи над воинствата, ако погледнеш на неволјата на својата слуинка и си спомниш за мене, и не ја заборави својата слуинка, та и дадеш на својата слуинка машко дете, јас ќе му го подарам на Господа за сите денови на неговиот живот и брич нема да помине преку неговата глава. Така таа се молеше долго пред Господа, а Илија ги наблюдуваше нејзините усни. Ана зборуваше во срцето, само се помрднуваа нејзините усни, а гласот не и се слушаше, затоа Илија помисли дека е пијана. И Илија и рече: до кога ќе бидеш пијана? Отрезни се од виното што е во тебе. Но Ана одговори и рече: не сум пијана, Господару, туку сум голема несрекница. Не сум пила ни вино ни опоен пијалак, туку ја излевам својата душа пред Господа. Не судија својата слуинка како недобра жена, зашто заради тешка тага и жалост се молев толку долго. Тогаш Илија и одговори вака: оди си во мир, а Израелевиот Бог нека ти ја исполни молитвата со која го молеше. А таа рече: нека твојата слуинка најде милост во твоите очи. И жената се отиде во својот пат. Јадеше и лицето не и беше веќе тажно како порано. Утрината поранија и му се поклонија на Господа, а тогаш се вратија и дојдоа во својата куќа во Рама. Елкан ја позна Ана, својата жена, а Господ си спомна за неа. Ана забремени и кога и беше времето, роди син, кога го нарече со името Самуил, зашто рече: го измолив од Господа. По една година си искачи незиниот маж Елкан со сиот свој дом, за да му ја принесе на Господа годишната жртва и за да го изврши заветот. Ама Ана не тргна со него, зашто му рече на својот маж: не ќе тргам додека детето не се одбие од градите, а тогаш ќе го одведам да се покаже пред Господа и да остане таму за секогаш. И одговори Елкан, незиниот маж: прави како што мислиш дека е добро, остани додека не го одбиеш од градите. Само Господ нека ти ја исполни твојата желба. И жената остана дома, доејки го својот син, додека не го одби од градите. Штом го одби од градите, го поведе со себе, земајки покрај тоа 3-годишен јунец, ефа брашно и мев со вино, и го воведе во Господовиот дом, во Сило, а детенцето беше уште многу младо. Тогаш го заклае јунецот, а мајката на детето му пристапи на Илија. И Ана рече: дозволете, Господару, жив ти твојот живот, Господару, јас сум онаа жена која стоеше тука крај тебе, молејки му се на Господа, молев за ова дете и Господ ја послуша мојата молитва со која го просев. Затоа и јас му го остапувам него на Господа за сите дни на неговиот живот, та измолене од Господа и му се поклонија таму на Господа. На тоа Ана се помоли вака: моето срце воскликнува во Господа, расте мојата сила преку мојот Бог. Устата ми се шири на моите непријатели, зашто се радувам на твојата помош. Никој не е свет како што е Господ, зашто нема никого освен тебе и нема стена како што е нашиот Бог. Не зборувајте многу горделиви зборови и нека не излегува дрскост од вашата уста, зашто Господ е сезнаечки Бог, тој ги пресудува право делата. Се крши лакот на јунаците, слабите се опашуваат со сила. Ситите сега се мачат за леб, гладните веќе не гладуваат. Неродилката раѓа 7 пати,
Majkata na mnogute deca iznemoštува, Господ дава смрт и живот, спушта во гроб и оттаму издига. Господ осиромашува и збогатува, го оборува човекот и го возвишува, го подига бедниот од правот, сиромашниот го возвишува од буниште, за да ги седне со кнезовите и за да наследат славен престол, зашто Господови се столбовите на земјата и тој ја ставил врз нив вселената, ги чува чекорите на своите свети, со страниците ги стигнува пропаст во мракот, зашто човек не придобива победа со својата сила. Кои му се противат на Господа се сотираат, Севишниот грми од небесата врз нив, Господ им суди на краиштата на земјата, му дава сила на својот цар и го воздигнува рогот на својот помазаник. Потоа Елкан се врати во домот во Рама, а детенцето остана да му служи на Господа при свештеникот Илија, а Илиевите синови беа недобри луѓе, зашто не се грижеа за Господа, ни за правата на свештениците спроти народот. Кога некој би принесувал жртва, би дошол свештениковиот слуга додека месото уште се вареше, со трирогова вилјушка во рацете и забодуваше со неа во котлето или во грнецот, во садот за пржање или во чинијата, и што и да се закачеше на вилјушката, го земаше свештеникот за себе. Така им правеа на сите израелци кои доаѓаа онаму во Сило. Така и пред да беше спалено салото, би дошол свештениковиот слуга и би му рекол на човекот кој ја принесуваше жртвата: дај ми место за да му испечам на свештеникот. Тој не сака од тебе варено месо, туку само пресно. Ако човекот би му рекол, тогаш најнапред нека биде спалено салото, а тогаш земи што ти сака душата, тој би одговорил: не, туку дај веднаш. Гревот на овие луѓе беше многу голем пред Господа, затоа луѓето ја презираа жртвата што му беше принесувано на Господа. А Самуил служеше пред Господа уште дете во ленен наплекник. Неговата мајка му правеше горна облека за наметнување и му ја донесуваше секоја година кога ќе дојдеше со својот маж за да ја принесе годишната жртва. А Илија ги благословуваше Елкана и неговата жена, велејќи: Господ нека ти даде пород од таа жена наместо подарокот што му го даде на Господа. Тогаш се враќа во својот дом. Господ ја посети Ана и таа зачна и роди уште 3 сина и 2 ќерки, а детето Самуил растеше со Господа. Илија веќе беше многу стар, ама сепак чу се што неговите синови му правеа на сиот Израел, и така лежеле со жените кои се собирале при влезот на шаторот на сведоштвото. И тој им рече: зашто работите такво нешто, за да треба да слушам за тоа од сиот овој народ? Немојте така, синови мои, не се добри гласовите што ги слушам. Го соблазнувате Господовиот народ. Ако човек му сгреши на човека, Господ ќе пресуди, но ако човек му сгреши на Господа, кој ќе се заземе за него? Ама синовите не го послушаа гласот на својот татко, зашто Господ беше одлучил да ги погуби, а детето Самуил се повеќе растеше и придобиваше благонаклоност и пред Господа и пред луѓето. Тогаш дојде еден Божји човек при Илија и му рече: Господ зборува вака: нели му се јавив јасно на домот на твојот татко кога беа во Египет, во домот на фараонот, ги избрав од сите израелеви племиња за да ми бидат свештеници, за да се искачуваат на мојот жртвеник, за да принесуваат жртви паленици и за да носат наплекник пред мене. И му ги дадов на домот на твојот татко сите палени жртви на израелевите синови. Зошто ја газите мојата жртва и мојот лебен принос, и зошто ги пазиш своите синови повеќе од мене, гоејќи ги со најдобрите делови на сите жртвени приноси на мојот народ Израел? Затоа Господ Израелевиот Бог говори: навистина реков дека твојот дом и домот на твојот татко ќе стапуваат пред мене довека. Сега говори Господ: нека е тоа далеко од мене, ќе ги прославам оние кои ме прославуваат мене, а кои не ме слават мене ќе бидат засрамени. Ете, доаѓаат денови кога ќе ги отсечам твојата мишка и мишката на домот на татко ти, така што веќе не ќе има старец во твојот дом. Ти ќе гледаш со кривогледо око на сите добра со кои ќе го обсипам Израел, и никогаш веќе не ќе има старец во твојот дом. Сепак ќе задржам некого од твоите кај својот олтар, само за да му слабеат очите и за да му венее неговата душа. Но сето потомство на твојот дом ќе умире на средна возраст. Знак ќе биде она што ќе ги снајде твоите 2 снина, Офни и Финес. Двајцата ќе загинат во ист ден. Јас ќе си издигнам за себе си верен свештеник, кој ќе работи според моето срце и според мојата душа, и во него ќе создадам траен дом, и тој секогаш ќе оди пред мојот помазаник, а кој ќе остане од твојот дом ќе доаѓа да му се поклони и да замоли сребрениче или парче леб, и ќе рече: те молам, прими ме во каква и да е свештеничка служба, за да имам залак леб.
Mladiot Samuil mu služeše na Gospoda pod Ilijevo nadgleduvanje, во она време Господ ретко им зборуваше на луѓето, а виденијата не беа чести. Но еден ден Илија лежеше во својата соба, неговите очи почнаа да слабеат, та веќе не можеше да гледа. Божјиот светилник уште не беше угаснат и Самуил спиеше во Господовиот храм, таму каде што беше Божјиот ковчег. И Господ го повика: Самуиле, Самуиле, а тој одговори: еве ме. И отрче кај Илија и рече: еве ме, ти ме повика. А Илија рече: јас не те повикав, врати се и спи. И тој отиде и си легна. И Господ пак го повика: Самуиле, Самуиле. Самуил стана, отиде при Илија и му рече: еве ме, ти ме повика. А Илија одговори: јас не те повикав, сине, врати се и спи. Самуил уште не го познаваше Господа и уште никогаш не му беше објавено Господовото слово. И Господ го повика Самуиле по трет пат. Тој стана, отиде кај Илија и рече: еве ме, ти ме повика. Сега Илија разбра дека Господ го повикувал детенцето, затоа му рече на Самуила: оди и легни, а ако те повика, ти речи: зборувај, Господи, твојот слуга слуша. И Самуил отиде и легна на своето место, и Господ дојде и застана и викна како порано: Самуиле, Самуиле. А Самуил говори: зборувај, твојот слуга те слуша. Тогаш Господ му рече на Самуил: еве, ќе направам нешто во Израел, така што ќе им брчат двете уши на секој што ќе чуе. Во оној ден ќе исполнам врз Илија се што реков за неговиот дом од почеток до крај. Ти ќе му јавиш дека ја осудувам неговата куќа довека. Тој знаеше дека неговите синови го хулат Бога, а не ги воздржа. Затоа му се колнам на Илиевиот дом, никакви жртви ни приноси нема да исперат вината на Илиевиот дом довека. Самуил спиеше од утрото, а тогаш ја отвори вратата на Господовиот дом. Самуил се боеше да му каже видението на Илија, но Илија го повика Самуила, говорејќи: Самуиле, сине, а тој одговори: еве ме. И тој го праша: какво е словото што ти го рече? Не крии ништо од мене, така да ти направи Бог и да ти додаде друго ако ми скриеш нешто од она што ти рекол. Самуил му раскажа се и ништо не притаи од него, а Илија рече: тој е Господ, нека прави како што му е по волја. Самуил растеше, Господ беше со него и не оставаше ниту едно негово слово да падне на земја. Сиот Израел од Дан до Вирсавеа созна дека Самуил е поставен за пророк Господов. Господ и натаму се јавуваше во Сило, зашто му се откриваше на Самуила преку словото Господово, и Самуиловото слово се расчу низ сиот Израел. Во она време филистејците собраа војска против Израел. Израелците излегоа пред нив за да војуваат и се влогорија кај Евен Езер, додека филистејците поставија логор кај Афек. Филистејците се построија во боен ред против Израел и настана жестока битка. Израел им подлегна на филистејците, околу 4000 луѓе загинаа на боиштето на отворено поле. Кога народот се врати во логорот, израелевите старешини рекоа: зошто Господ дозволи денес да не победат филистејците, да појдеме во Сило по ковчегот на Господовиот завет, нека дојде во наша средина и нека не спаси од рацете на нашите непријатели. Народот испрати луѓе во Сило и го донесоа оттаму ковчегот на заветот на Господа на силите, кој престолува над херувимите. Двата Илиеви сина, Хофни и Финес, дојдоа како придружници на ковчегот. Кога Господовиот ковчег стигна во логорот, сиот Израел грмливо воскликна, од кое одекнуваше земјата. Филистејците го чуја тоа грмливо воскликнување и прашаа: што значи тоа грмливо воскликнување во логорот на евреите, и сватија дека Господовиот ковчег стигна во нивниот логор. Тогаш филистејците ги обзеде страф, зашто зборуваа: Бог дојде во логорот, и извикаа: тешко нам, така не беше досега. Тешко нам, кој ќе не избави од рацете на тој силен Бог. Тој е оној кој го удрил Египет со секакви неволи во пустината. Охрабрете се и бидете јунаци, филистејци, за да не им станете робови на евреите, како што тие ви беа робови вам. Бидете јунаци и борете се. Тогаш филистејците заметнаа битка, израелците беа поразени и избегаа секој во својот шатор. Поразот беше силен, зашто загинаа 30.000 пешаци од израелците. И Божјиот ковчег беше одземен, и двата Илиеви сина загинаа, Офни и Финес. Еден венијамовец отрча од бојните редови и стигна во Сило уште на истиот ден, со искинати облеки и со глава посипана со прав. Кога стигна, Илија седеше на својата столица покрај огнот, внимавајќи на патот, зашто срцето му трепереше од страв за Божјиот ковчег. Имено тој човек дојде за да му донесе на градот глас, и настана силна викотница низ сиот град. Кога Илија ја чу виката, праша каква е таа голема викотница. Човекот поита и дојде да го извести Илија, а Илија беше тогаш на 98 години. Очите му беа помрачени,
Та веке ништо не гледаше. Човекот му рече на Илија: доаѓам од боиштето, денес избегав од бојот. Тогаш старецот праша: што се случило, сине? Гласникот одговори: Израел избега пред филистејците. Тоа беше голем пораз за народот и уште двата твои сина загинаа, а Божјот ковчег е грабнат. Кога го спомна Божјиот ковчег, Илија падна од столицата назад покрај вратата, го скрши вратот и умре, зашто беше стар и тежок човек, беше судија во Израел 40 години. Неговата снаа, Финесовата жена, беше трудна и пред породување, кога чу дека е грабнат Божјиот ковчег и дека умре незинот свекор и дека загина незинот маж, се свитка и роди. Затоа наеднаш ќе отфатија породилни болки, бидејќи беше на умирање. Жените кои што стоеја околу неа и рекоа: биди без грижа, зашто роди син, ама таа не одговори ниту обрна внимание. На детето му го даде името Ихавот, неславен, велејќи славата си отиде од Израел. Со тоа мислеше на грабнатиот Божји ковчег и на својот свекор и на својот маж. Затоа рече: славата си отиде од Израел, зашто е одземен Божјиот ковчег. Кога филистејците го освоија Божјиот ковчег, го принесоа од Евен Езер во Азот. На тоа филистејците го зедоа Божјиот ковчег, го внесоа во Дагоновиот храм и го сместија покрај Дагона. Утреден наутро, ете, Дагон лежеше ничкум на земјата пред Господовиот ковчег. Тие го кренаа Дагона и го ставија на неговото место, ама кога поранија наутро, ете, Дагон лежеше пак на земјата пред Господовиот ковчег. Дагоновата глава и двете негови раце лежеа одсечени на прагот, на местото стоеше само Дагоновиот труп. Затоа Дагоновите свештеници и сите кои влегуваат во Дагоновиот храм не стапнуваат со нога на Дагоновиот праг во Азот се до денешен ден. Тогаш Господовата рака ги притисна тешко жителите на Азот и ги натера во силен страв. Ги казни со чиреви Азот и неговото подрачје. Кога луѓето во Азот видоа што се случи, рекоа: ковчегот на Израелевиот Бог не смее да остане кај нас, зашто неговата рака се испружила против нас и против нашиот Бог Дагон. Тие ги свикаа и ги собраа сите филистејски кнезови кај себе и рекоа: што да правиме со ковчегот на Израелевиот Бог? А тие одговорија: ковчегот на Израелевиот Бог нека биде принесен во Гад. И го принесоа таму ковчегот на Израелевиот Бог, ама кога го принесоа, Господовата рака се спушти на градот и настапи силна стравотија, ги удри граѓаните, од најмалите до најголемите, така што им се појавија чиреви. Тогаш го испратија Божјиот ковчег во Акарон. Акаронците повикаа: го донесоа ковчегот на Израелевиот Бог кај нас, за да не помори нас и сиот наш народ. Затоа испратија и ги собраа сите филистејски кнезови и рекоа: испратете го назад ковчегот на Израелевиот Бог, нека биде вратен на своето место, за да не помори нас и нашиот народ, зашто владееше смртен страв во целиот град. Толку таму беше притиснала Господовата рака, луѓето кои не изумреа беа удрени со чиреви и болниот вик на градот се дигаше до небото. Ковчегот на Господа беше 7 месеци во земјата на филистејците. Тогаш филистејците ги свикаа свештениците и вражалците и ги прашаа: што да правиме со Господовиот ковчег? Поучете не како да го испратиме назад на неговото место. Тие одговорија: ако сакате да го вратите ковчегот на Израелевиот Бог, не праќајте го назад празен, туку покрај него испратете и надоместница. Тогаш ќе се излечите и ќе знаете зошто неговата рака не се сврти од вас. Тие прашаа: каква надоместница треба да му испратиме? Тие одговорија: според бројот на филистејските кнезови 5 златни чиреви и 5 златни саорци, зашто е иста неволја и на вас и на вашите кнезови. И така направете слики на своите чиреви и слики на своите стаорци, што ви ја сотруваат земјата, и дајте му слава на Израелевиот Бог. Може би ќе тргне својата рака од вас, од вашите богови и од вашата земја. Зошто сакате да ви окорави срцето, како што им беше окоравено на египетците и на фараонот, кога Бог ги притисна, не ги пуштали тогаш да си одат? Подгответе сега една нова кола и земете 2 крави доилки што уште не носеле јарем. Впрегнете ги кравите во колата, а нивните телиња одведете ги назад во стајата. Тогаш ќе го земете Господовиот ковчег и ќе го ставите во колата. Златните предмети што му ги принесувате како жртва за престап ќе ги сложите во ковчеже покрај него и така нека тргне. Потоа гледајте, ако тргне кон својот крај по патот кон Вет-Семес, тогаш е очигледно дека тој ни го задаваше ова големо зло. Ако не тргне така, ќе знаеме дека не удрила неговата рака, туку дека тоа ни стана случајно. Луѓето направија така, зедоа 2 крави доилки и ги впрегнаа во колата, а нивните телиња ги задржаа во стајата. Господовиот ковчег го ставија на колата и ковчежето со златните стаорци и со ликовите на своите чиреви.
Kravite udrija pravo po patот kон вет семес и еднакво одеа по истиот пат, мукаа одејки, а не свртуваа ни десно ни лево. Филистејските кнезови ги придружуваа до границата на вет семес. Жителите на вет семес токму беа зафатени со жертвата на пченицата во долината. Подигнувајќи ги очите, го догледаа ковчегот и му потрчаа во пресред со радост. Кога колата стигна во нивата на ветсемеецот Исус, застана. Таму имаше голем камен. Тогаш ги исцепија дрвата од колата и му ги принесоа кравите како жртва паленица на Господа. Левитите го беа симнале Господовиот ковчег и ковчежето што беше покрај него и во кое беа златните предмети. И се беа сложиле врз оној голем камен. Жителите на Ветсемес му принесуваа во тој ден жртви паленици и му колеа жртви за кланици на Господа. Кога го видоа тоа, петте филистејски кнезови се вратија во Акарон истиот ден, а ова се петте златни чиреви што филистејците му ги испратија како жртва за престап на Господа, еден за Азот, еден за Газа, еден за Аскалон, еден за Гад, еден за Акарон. А златни ставорци имаше толку колку сите филистејски градови во сите пет кнежевства, од утврдените градови до отворените села, сведок е големиот камен врз кого го положија Господовиот ковчег и кој уште и денес стои во нивата на Исус од Ветсемес. И тој ги удри жителите на Ветсемес, бидејќи погледнаа во Господовиот ковчег, затоа Господ порази 50,070 луѓе меѓу нив. Народот тагуваше заради тоа што Господ ги порази со големо истребување. Тогаш луѓето во Ветсемес рекоа: кој би можел да опстои пред Господа, пред овој свет Бог, кому ќе му отиде сега од нас? И им испратија пратеници на жителите на Киријат Јарим и им порачаа: филистејците го вратија Господовиот ковчег, дојдете и однесете го при себе. Тогаш луѓето од Киријат Јарим дојдоа и го однесоа Господовиот ковчег при себе. Го внесоа во Авинадавовата куќа на ридот и го посветија неговиот син Елеазар да го чува Господовиот ковчег. Од денот кога ковчегот беше поставен во Киријат Јарим, помина многу време. 20 години и сиот Израелев дом воздивнуваше по Господа. Тогаш Самуил му проговори на сиот Израелев дом вака: ако од се срце му се враќате на Господа, осранете ги од својата средина тугите богови, Ваалите и Астартите, и пригответе ги своите срца за Господа и служете му единствено нему, тогаш тој ќе ве избави од рацете на филистејците. Тогаш Израелевите синови ги отстранија Ваалите и Астартите и му служаа единствено на Господа. Тогаш Самуил заповеда: соберете ги сите Израелеви синови во Миспа, за да му се помолам на Господ за вас. И така тие се собраа во Миспа, таму нацрпуваа вода и ја излеваа пред Господа. И постоја во оној ден и признаваа: му согрешивме на Господа. И Самуил им судеше на Израелевите синови во Миспа. Кога филистејците чуја дека Израелевите синови се собраа во Миспа, филистејските кнезови тргнаа да нападнат на Израел. Кога го видоа тоа, Израелевите синови се исплашија од филистејците. И Израелевите синови го замолија Самуила: не прекратувај да викаш за нас кон Господа, кон нашиот Бог, за да не избави од рацете на филистејците. Самуил зеде едно јагне, цицалче и му го принесе на Господ како жртва пареница и гласно му се помоли на Господ за Израел и Господ го послуша. Додека Самуил принесуваше жртва паленица, филистејците дојдоа за да удрат на Израел, ама во тој ден Господ загрме со силен грмеш на филистејците и така ги исплаши и ги збуни. Таму подлегнаа на Израел. Израелските војници излегоа од Миспа и ги спотераа филистејците, поразувајќи ги се до Вет-Хар. И Самуил зеде еден камен и го постави меѓу Миспа и Сена и го нарече Евен Езер, камен на помош, говорејќи: Господ ни помогна дотука. Така филистејците беа понижени и никогаш веќе не се нафрлија на Израелевата земја, а Господовата рака ги притискаше филистејците за време на сиот век на Самуила. И градовите што филистејците ги беа зазеле од Израел му беа вратени нему, од Акарон до Гад, и Израел го ослободи нивното подраче од филистејските раце и имаше мир меѓу израелците и аморејците. Самуил беше судија во Израел за време на сиот свој век. Секоја година ги обиколуваше Ветил, Галгал и Миспа и во сите тие места му судеше на Израел. Потоа се враќаше во Рама, зашто таму имаше своја куќа и таму му судеше на Израел. Таму му подигна и жртвеник на Господа. Кога Самуил остаре, ги поставе своите синови за судии во Израел. Неговиот првороденец се викаше Јоил, а вториот син Авија, тие беа судии во Вирсавеја. Ама синовите не одија по татковите стапки. Гледаа на својата печалба, примаа подкуп и ја извртуваа правдата. Тогаш се собраа сите израелски старешини и дојдоа кај Самуила во Рама и му рекоа: ете ти отстаре, а твоите синови не одат по твоите стапки, и така постави ни цар да владее над нас, како што е тоа кај сите народи.
Ама на Самоила не му беше мило дека рекоа дај ни цар да владее над нас. Затоа Самоил му се помоли на Господа, а Господ му рече на Самоил: послушај го гласот на народот во се што бараат од тебе, зашто не те отфрлија тебе, туку ме отфрлија мене, не сакајќи јас да царувам над нив. Се што ми правеа мене, од оној ден кога ги изведов од Египет па до денешниот ден, ме оставија мене и им служија на туги богови, тие ти прават така и тебе. И така сега послушај го нивното барање, но помени ги свечено и поучи ги за правата на царот кој ќе владее над нив. Самуил му ги повтори сите господови зборови на народот кој бараше цар од него и рече: ова ќе биде правото на царот кој ќе царува над вас. Ќе ги зема вашите синови за да му служат на бојните коли и кај коњите, и тие ќе трчаат пред неговите бојни коли. Ќе ги поставува за илјадници, за 50-ници, тие ќе ораат неговата земја, ќе ја жнијат неговата жетва, ќе му изработуваат бојно оружје и опрема за неговите бојни коли. Царот ќе ги зема вашите керки за да му прават мирисливи масти, да бидат готвачки и пекарки. Ќе ги земе вашите најдобри ниви, вашите лозја и вашите градини со маслинки и ќе им ги подарува на своите дворјани. Ќе земе десеток од вашите посеви и од вашите лозја и ќе им го дава на своите дворјани и на своите службеници. Ќе ги зема вашите слуги и вашите слугинки и вашите најдобри волови и ослиња и ќе ги потребува за своја работа. Ќе зема десеток од вашиот ситен добиток, а вие самите ќе му станете робови. И кога еден ден ќе викате за помош заради царот, кого што го избравте сами, Господ нема да ве послуша во оној ден. Народот не сакаше да го послуша Самуиловиот глас, туку рече: не, сакаме цар да владее над нас. Така и ние ќе бидеме како сите народи, ќе ни суди наш цар, ќе ни биде водач и ќе ги води нашите војни. Кога Самуил чу што зборува народот, му кажа се на Господа, а Господ му рече на Самуила: послушај нивната желба и постави им цар. Тогаш Самуил им рече на израелците: вратете се секој во својот град. Во она време живееше еден човек во Венијаминовото племе по име Кис, син на Авила, син на Серор, син на Вехорат, син Афиев. Беше од Венијаминовото племе виден човек. Имаше син по име Саул, кој беше млад и убав. Меѓу Израелевите синови немаше поубав човек од него. За глава беше повисок од сиот народ. Тогаш на Кис, Сауловиот татко, му се загубија ослиците. Па Кис му рече на својот син Саул: земи со себе еден слуга, па стани и оди да ги бараш ослиците. И тие ја поминаа Ефремовата гора и ја поминаа земјата Салица, но не најдоа ништо. Ја поминаа земјата Салим, но ослиците не беа таму. Ја поминаа Венијаминовата земја и не најдоа ништо. Кога дојдоа во земјата Суф, Саул му рече на слугата кој го придружуваше: ајде да се вратиме, за да не се откаже таткото од ослиците и да се загрижи за нас. А тој му одговори: не, во оној онаму град живее Божји човек, тој е многу угледен човек, што и да каже се збиднува на вистина. И така да отидеме кај него, може би ќе не упати во она заради што тргнавме на пат. А Саул му рече на својот слуга: ако навистина отидеме онаму, што ќе му однесеме на човекот? Снема лев во нашите торби, немаме подарок да му однесеме на Божјиот човек. Што имаме да му дадеме? А слугата проговори пак и му рече на Саула: ете, имам во раката четвртинка сребрен сикал, ќе му го дадам на Божјиот човек, за да не упати каде да одиме. Некогаш во Израел, кога би оделе да го прашаат Бога за совет, се велеше: ајде да појдеме кај Видовитиот. Зашто кого денес го нарекуваат пророк, некогаш беше викан Видовит. Саул му одговори на својот слуга: добро велиш, ајде, и тргнаа во градот каде што живееше Божјиот човек. Кога се искачуваа по угорништето кон градот, сретнаа девојки кои што изгледе да натрпат вода и ги прашаа: дали е горе Видовитиот? Тие им одговорија вака: да, Видовитиот е пред вас, точно стигна во градот. Само побрзајте, бидејќи денес народот има жртва на високо место. Штом ќе влезете во градот, ќе го најдете уште пред да се искачи на високото место да јаде. Зашто народот нема да јаде додека не дојде тој, бидејќи тој треба да ја благослови жртвата, а потоа повиканите ќе јадат. Затоа одете веднаш горе, зашто уште ќе го најдете. Тие отидоа горе во градот. Кога влегуваа во вратата, Самуил ги сретна тргнувајки кон високото место. А ден пред да дојде Саул, Господ му откри на Самуила: утре во ова доба ќе испратам при тебе човек од Венијаминовата земја. Ти ќе го помажеш за кнез над мојот народ Израел. Тој ќе го избави мојот народ од филистејските раце. Ја видов неволјата на својот народ и неговиот вик достигна до мене. А кога Самуил го здогледа Саула, Господ му проговори: еве ти го човекот за кого ти реков, тој ќе владее над мојот народ. Саул му пристапи на Самуила при вратата и рече: покажи ми каде е куќата на Видовитиот.
A Samuel mu odgovori na Saula: Ja sum vidovitiot, trgni pred mene na visokoto mesto, deneske jadete so mene. Utre na utro ke te otpuštam i ke ti rečam sve što ti je na srceto, a za oslicite što ti se zagubija pred 3 dni, ne возбудувай se, zašto se najdoja. Osven toa, komu mu pripaja sve što je neskapoceno v Izrael, zar ne tebe i nasio dom na tvoje tatko? A Saul odgovori vaka: Ne sum li jas od Benjaminovoto pleme, od najmaloto Izraelevo pleme, a moj otrod ne je li neznačajan od svite rodovi na Benjaminovoto pleme? I taka zašto mi zboruvaš takvi zborovi? Samuel gi zede Saula i njegovi od sluga gi odvede v soba i im dade mesto na čelo na povikanite koji beja okolo 30. Potom Samuel mu reče na gotovača: Donesi go delu što ti go dadov i za koji ti rekov da go staviš na strana. Gotovačot gi zede pleškata i ona što beše natnija i gi stavi pred Saula, a Samuel mu reče: Eve pred tebe je ona što je zapazeno za tebe, jadi zašto toa ti je zapazeno dosega. Kogo go svikav narodo, takav onoj den Saulu jadeše so Samoila. Potoa otamu slegla vo gradot, tamo mu posla na Saula na pokrivot. I to i legna na počivka, štom se zazori, Samuel go povika Saula: Veliki stani, za da te otpuštam. Koga Saul stana dvajcata izlegova, toj i Samuel. Koga dojdoa na krajot na gradot, Samuel mu reče na Saula: Reći mu na momokot neka trgne napred pred nas, a ti zastani sega, za da ti go javam Božjo to slovo. Тогаш Самуил зеде сад со масло, па го излија врз главата на Саула, потоа го полюби и рече: Сова Господ те помаза за кнез над својот народ Израел, ти ќе владееш над Господовиот народ и ќе го избавиш од рацете на неговите непратели наоколу. И еве ти знак дека Господ те помаза за кнез над своето наследство. Кога ќе заминеш сега од мене, ќе најдеш двајца луѓе кај Рахилиниот гроб, на границата на Венијаминовата земја во Селса. Тие ќе ти речат: Се најдуа ослиците кои тргна да ги бараш и ете твојот татко ги заборави ослиците и се загрижи за вас и вели: Што да направам за својот син? Кога ќе заминеш од таму натаму и ќе дојдеш до Таворскиот даб, ќе сретнеш таму тројца луѓе кои ќе одат горе кон Бога во Ветил. Едниот ќе носи 3 јариња, другиот 3 леба, а третиот мев со вино. Тие ќе те поздрават и ќе ти дадат 2 леба, а ти прими ги од нивните раце. Потоа ќе дојдеш во Божја каваја, каде се наоѓаат филистејските грничари. Кога ќе влезеш во градот, ќе сретнеш дружина пророци, кои ќе слегуваат од високото место, а пред нив псалтири, тапанчиња, кавалчиња и гуслиња. И тие ќе пророкуваат. Тогаш Господовиот дух ќе слезе на тебе и ќе пророкуваш со нив и ќе се измениш во друг човек. А кога ќе се исполнат тие знакови, тогаш прави како што ќе посакаш, зашто Бог е со тебе. Потоа ќе слезеш пред мене во Галгал и јас ќе слезам при тебе за да принесам пареници и помирителни жртви. Чекај 7 денови додека не дојдам кај тебе и да те поучам што ќе правиш. Штом Саул ги свате плеките за да си отиде од Самоила, Бог му го промени срцето и сите оние знаци се исполнија во оној ден. Имено кога дојдоа во Гаваја, ете му дојде во пресред дружина пророци и Божјиот дух слезе на него и тој пророкуваше сред нив. И кога сите кои го познаваа од порано го видоа како пророкува со пророците, почнаа да зборуваат еден на друг: Што се случи тоа со Кисовиот син? Зар е Саул меѓу пророците? А еден од нив одговори и рече: А кој е нивниот татко? Од тоа стана пословицата: Зар е и Саул меѓу пророците? Кога прекрати да пророкува, Саул се врати дома, а Сауловиот чичко ги праша некој слугата: Каде отидовте? А Саул одговори: Да ги бараме ослиците. А кога видовме дека ги нема, отидовме кај Самоил. А неговиот чичко го замоли: Раскажи ми што ви рече Самоил. А Саул му одговори на својот чичко: Ни рече дека се најдоа ослиците, ама не му рече ништо за царската чест што му ја прорече Самоил. Потоа Самоил го свика народот пред Господа во Миспа и им рече на израелевите синови: Вака зборува Господ: Јас го изведов Израел од Египет и ве избавив од египетските раце и од рацете на сите царства кои ве угнетуваа. А вие го отфрливте денес својот Бог, оној кој ве избавуваше од сите ваши зла и од сите ваши неволи. И му рековте: Не, туку постави ни цар над нас, затоа сега застанете пред Господа според своите племиња и родови. Потоа Самуил ги приведе сите Израелеви племиња и жребката падна на Венијаминовото племе. Потоа го приведе Венијаминовото племе по родовите и жребката падна на Матриевиот род. И кога го приведе Матриевиот род човек по човек, жребката падна на Саула, синот Кисов, но кога го побараа, не го најдоа.
Тогаш го праша уште еднаш Господа, дали дојде тој човек тука, а Господ одговори, него се скрил за товарот. Стрча и го доведува оттаму, а кога застана среде народот, беше со главата и со рамениците повисок од сите. Тогаш Самуил му рече на сиот народ: видовте ли кого го избра Господ, нему има рамен во сиот народ. И сиот народ почна да воскликнува и да вика: да живее царот. Тогаш Самуил му го соопшти на народот царското право и го запиша во книжен свиток, што го положи пред Господа. Најпосле Самуил го отпушти сиот народ за да си оди секој во својата куќа. Саул исто така се врати дома во Гаваја, а со него тргнаа јунаците на кои Бог им ги допре срцата. Ама некои ништожници рекоа: како ќе не спаси тој? И го презреа и не му донесува никаков подарок. Тој се преправаше како да не го гледа тоа.